Така, тоа беа вестите кои ги подготви колегата Христо Марковски, а се враќаме во студиото со првиот разговор предвиден за нашата емисија. Гостин во нашето студио е господинот Љупчо Ристовски, председател на Интегра Македонска конзервативна партија. Добар ден и добре дојдовте, благодарам што одвоивте време да бидете заедно со нас. Добар ден, добро ве најдов. Господине Ристовски, интересно е што на политичката сцена имаме многу и дома, а и надвор, многу теми од кои што треба да се направат брзи чекори, имајќи во предвид дека и граѓаните очекуваат ветувањата што нели беа и предизборите да се реализираат, сакаат подобар животен стандард. Но и веде да тргнеме со ред, имајќи ги во предвид последните случувања. Председателот на владата, премиерот Христијан Мицковски, денеска предводи делегација во Бундестаг. Од она што еве последни случувања беа, ако ги земеме во предвид одвојувањето на Албанија од заедничкиот пакет со Македонија, тие веќе утре ги стартуваат, нели тие први, да речам, предпристапни договори, преговори, а ние, политичките партии останаа да се расправаат, меѓусебно да се обвинуваат, зошто заглавиме во чекалната пред ЕУ повторно? Многу години се веќе во таа чекална, од она што бевме првично лидери во почетокот нели на тие преговори, сега останавме, ете, да ја кажеме, во таа чекалница. Зошто и кои практично ќе бидат последиците и во моментов, но и во иднина? Па мојата проценка е дека застанавме од собствената глупост. Сите на меѓународната сцена, значи во меѓународните односи, во меѓународната политика, барат достоинствени партнери за разговори, за преговори, за договарања и така натаму. Ако вие се поставите, не велам понизно, понижувачки во однос на меѓународната заедница, се поставите вазалски во однос на меѓународната заедница, веднаш давате слика дека вие сте послабиот партнер. И во таа реал политика секој пат се притиска таму каде што е послаба. И меѓународната заедница тоа го виде, дека Македонија е послаба во однос на грчката надворешна политика, дека македонската надворешна политика е слаба во однос на бугарската надворешна политика, дека е македонската политика воопшто слаба во однос на екстремизмите од Софија, Атина и така натаму. И знаете, апизментот е лоша политика. Јас со години предупредував дека тоа е најпогубниот начин како вие да се поставите на меѓународен план. Апизментот, сум го објаснувал многу пати, значи дека вие одите по линија на помал отпор, дека вие попуштате по однос на сите прашања, не поставувате висок прак на црвени линии или тој прак на морална грешка, како што ние во науката го викаме. Значи, знаете, и во теоријата за разрешување на конфликти, јас их спати сум говорил, во било кој разговор и преговори на меѓународен план, прво се дефинира висок прак на црвени линии. Ние, како македонско општество, како македонски политички субјекти, не успеавме да ги дефинираме македонските национални интереси и да поставиме висок прак во тие меѓународни односи, разговори, преговори и така натаму. Ниту во однос на Грција, ниту во однос на Бугарија, па ако сакате, ниту во однос на тој фамозен француски предлог, ниту во однос на еве сегашнава моментална ситуација. Сега е моментот каде што целокупната политичка реалност во Македонија или сите политички чинители во Македонија и од власта и од опозицијата треба да седнат, па ако треба на еден затворен состанок, да ги испеглаат сите разлики, да ги испеглаат сите проблеми едни помеѓу други и еднаш во историјава на постојање на оваа современа независна Македонија овие 33 години да излеземе со едни заеднички црвени линии или тој прак на морална грешка испод кој што не смееме да го потопиме македонскиот национален интерес, почнувајќи од аспектот на државотворноста во своја собствена татковина и сите останати елементи, вклучително и државниот македонски јазик и така натаму. Значи, треба да се седне, ако треба за затворени врати, ден, два, три, недела, две, ке се разговара, ке се преговара, ако треба очите, ке се ги извадиме дома внатре помеѓу нас, да го изнедриме најдоброто што може оваа нација да го пружи и да речеме од овој момент ова се црвените линии испод кои ниту една политичка гарнитура, дали е власт или опозиција, не смее повеќе да размислува во Македонија. Инако во однос на евроинтеграциите, сите анкети велат дека се уште високо котира европската перспектива кај македонскиот народ и кај сите останати во Македонија. Се уште
надежта и очекувањата на нацијата се дека има иманентна потреба за прогрес и просперитет во Македонија. Сакаме тој западен прогрес и просперитет да дојде во Македонија. Тоа е општиот впечаток, тоа е перцепцијата и сите анкети тоа го потврдуваат. Без разлика на сите овие проблеми, турбуленции и несмасности и на власта и на опозицијата на овие две црно-бели гарнитури во изминативе 33 години што владеат со Македонија. Но, јас сум непоправлив оптимист. Знаете, ова, јас ја нарекувам never ending story нашава аспирација кон Европската Унија, приказна која што никако да заврши едноставно, па дури никако и да отпочне. Ние, еве сега, јавноста, македонската јавност се соочува со суровиот факт дека ние во суштина и никогаш не сме отпочнале со преговори со Европската Унија. Никој пат не било одржана таа прва меѓудржавна конференција, без разлика што владата на Социјалдемократскиот сојуз ја лажеше флагрантно македонската јавност со години дека преговорите се почнати, дека течат и дека ние имаме европска перспектива. Сега е вистината со голена, во суштина ние сваќаме дека немаме ама апсолутно никаква европска перспектива, па ако сакате дури и да се сложат да направат уште едно велепредавство со отворање на уставот и со внесување на бугарите во македонскиот устав. Затоа што тоа не е основното прашање, тоа не е оној лоско што нас брзопотезно ќе не внесе во членство во Европската Унија. Ние само се залажуваме дека е тоа така. Но, еве, кога ги споменавте уставните измени, меѓународната заедница беше јасна дека мора да се направат домашните задачи, односно уставните измени како услов за отпочнување на тие преговори со ЕУ. И од, за тоа па секако е потребно консензус од сите партии. Со францускиот предлог си ставивме јамка околу вратот. И сега колку повеќе ние се обидуваме да се излечеме од таа јамка, повеќе таа се стега околу на нашиот врат. Со тоа се покажува колка е голема немоќта на македонската надворешна политика. Се покажува на сцена колку сме направили ние флагрантни глупости и грешки во односите на меѓународен план. Македонија сме ја направиле безгласна буква во меѓународните односи. И во дадениот момент ние се уште сме безгласна буква. И внимавајте, бугарите сега ќе ви фрлаат аргументи дека вие не преговарате сега со нас, преговарате со Европската Унија, затоа што 27 земји членки ја потврдија преговарачката рамка врз основа на тој фамозен француско-бугарски предлог кој што владата на Социјалдемократскиот сојуз го прифатила. И сега сите најави пред избори дека тоа ќе се репреговара и така натаму не иде она на дзит едноставно. Но внимавајте. Има уште една друга вистина. Ако ние успееме да покажеме цврст став на меѓународен план и ова нека биде охрабрување за владата. Ако покажеме цврст став, ако успееме на домашен план да го направиме ова што јас претходно говорев, на затворен состанок кој што ќе трае, да се испеглат сите црвени линии за македонскиот национален стратегиски интерес во Македонија, и ако ние како држава излеземе монолитни, ако се сплоти македонскиот народ за тие црвени линии, ако успееме да покажеме единство на меѓународен план, цврстина, стаменитост, достоинственост, јас ви тврдам дека Европската Унија не ќе има луксус да си дозволи постојано одлагање и гаснење на европската перспектива во Македонија. Зошто? Затоа што судирот, војната помеѓу Русија и Украина се уште не е завршена. Исходот таму се уште е непредвидлив. Оди во полза на зголемување на руското влијание и на фронтот, и во Украина, но и во тој дел на светот. И внимавајте, ако албанските екстремизми постојано се закануваа дека ако ја губиме европската перспектива, ќе има реметење во меѓуетничките односи во Македонија, една предвидлива премиса, сега како професор морам да кажам, предвидлива премиса е дека ниту Вашингтон, ниту Лондон, ниту Берлин ќе си дозволат порозно јужно крило на НАТО. Значи, нема да дозволат немир и реметење, па за чии сака нека се интереси албански екстремистички вакви, онакви и така натаму. Никој нема да дозволи поради опасноста дека руското влијание ќе прогредира во Македонија. Може да забележите, во Бугарија веќе е втора по значење политичка партија која што има очигледни, јасни, јавни, експлицитни проруски ставови и која што веќе се заканува на членството на Бугарија во НАТО. Ако во земја членка на Европска Унија тие процеси се веќе на сцената,
Можете да замислите во земја која што е кандидат за членство без никаква перспектива, never ending story приказна за Европска Унија. Што може да се случи со прогредирањето на руското влијание во Македонија и со губењето на нели она надеж која што нели нацијата имаше со членството на Македонија во Европска Унија, па влез на странски инвестиции, па брзо членство во Европска Унија, така натаму и така натаму. Ја гаснете ли вие надежта на еден народ во неговата прозападна ориентација да живее прогрес и просперитет? Вие си ставате, значи Европската Унија си става јамка околу вратот. И ние од овој аспект, со овие аргументи, треба да притискаме и да го креваме прагот на црвените линии, прагот на моралната грешка во односите со Брисел. И во наредниве 6 месеци никако да не дозволиме било какво лавирање околу било какви уставни амандмански измени во Македонија, се додека не го вратиме македонскиот национален интерес на меѓународната сцена на достоинствено ниво, на ниво на почит, да свати меѓународната заедница дека додека не се остори во сета полнота сонот на македонскиот народ за својата татковина, за државотворност во својата татковина, за државотворен македонски јазик, за остварен македонски национален стратегиски интерес, нема да има мир, прогрес и просперитет не само за Македонија, него и за сите околни народи во овој регион, да не го наречам Западен Балкан, во овој регион на југоисточна Европа. И ова се сериозни процеси, јас предупредувам долго време. Ако го држите вие народот без надеж, тогаш се породуваат икс други ситуации, се породува и радикален национализам, се породуваат екстремизми и кај македонскиот народ, кој што уште досега светот во ова современо време на живење ги нема видено и почувствувано на своја кожа како пред стотина години. Така. Споменавте меѓу другото и ставот веќе на Бугарија. Вчера председателот Радев порача дека веќе диалогот не се води меѓу Скопје, Софија, туку Скопје, ЕУ. Е сега моментот е дека власта го пишува тоа најавено некое писмо до ЕУ челниците за откочување на европскиот пат на земјава. Ќе видиме се уште не се открива или што практично ќе бидат пораките во тоа писмо. Премиерот Христијан Мицкоски реков денеска ја предводи делегацијата. Дали може би тоа барање на сојузници и помош од ЕУ може да биде очекувано, имајќи во предвид дека првично беше нели уставни измени со одложено дејство за кое што има веќе став од меѓународната заедница, вклучително вчера веќе од новиот евроамбасадор Рокас, кој што кажа дека одлуката е едногласна на сите 27 земји членки на ЕУ и не може да се менува така лесно. Во оваа фаза мислам дека е добар процес на потрага по нови меѓународни пријателства или по зајакнување на стари градења и така натаму и на стари и на нови пријателства на меѓународен план, особено меѓу земјите членки во Европската Унија, но и надвор од неа. Ми се чини дека ние не смееме да го запоставиме Лондон во тој дел. Треба да сме малку мудри и да почекаме, нели, по оној маншмело проект, што ќе се случи со изборите во Америка, затоа што, знаете, меѓународната геополитика никој пат не е зададена една за секогаш. Иако Америка веќе 200 години гази по принципот на таа Монроова доктрина, нели, зголемување на влијанието на меѓународен план по разни основи, користејќи ги сите можни расположливи средства на меѓународен план, и во таа нивна геостратегија тие изворедно лавираат во изминативе стотина години. Значи, ние немаме доктрина на надворешната политика на која што ќе бидат обврзани власти и опозицијата без разлика кој ќе издоминира на било кој наредни избори. Значи, Македонија ќе мора од нула да почне да гради нешто свое, нешто автохтоно, нешто изворно, нешто чисто македонско и воопшто да не излегуваат на меѓународна сцена со комплексна пониска вредност. Нема големи и мали нации денес, нема големи и мали држави, нема големи и мали народи. Големината на еден народ е во неговиот дух. Имате ли вие непокорен дух, имате ли вие дух на достоинство, дух на вера, на надеж, дека можете, умеете и знаете како да водите држава, тогаш апсолутно sky's the limit се вели дека небото е граници и дека можеме да успееме добивајќи меѓународни пријателства, особено кај клучните меѓународни играчи на политичката сцена, да едноставно ги најдеме тие пријатели, да излобираат меѓу земјите членки во Европската Унија. Треба да се направи една турнеја кај сите земји членки да се објасни
и другата страна на медаљонот во однос на спорот со Бугарија и така натаму, да се изнесат на сцена отворено, јавно, јасно и експлицитно сите тие идентитетски замки кои што ќе се отворат после евентуалното отворање на уставот и така натаму. Значи, ние немаме прецизна рамка што ќе се случува, протоколите се уште на сцена, тие годишни прегледи се уште на сцена, ние не ги поништивме. Мојот став и ставот на Интегра Македонска Конзервативна партија дека требаше да влеземе малку порадикално, да ретерираме со една така наречена reverse threat стратегија, со која што ќе моравме да буквално ретерираме и да се вратиме на почетна линија и да речеме, ако спогодбата со Бугарија има милион замки во однос на идентитетскиот капацитет на Македонија, во однос на државотворноста на македонскиот народ во неа и позицијата негова во своја собствена татковина и позицијата на државниот македонски јазик, ние мора да ретерираме назад. Без разлика дали ќе имате закани од албанскиот екстремизам дома или од Софија, од Атина или од меѓународната заедница, ние моравме да редефинираме нашата линија и да речеме од овој момент ние нема да излегуваме надвор од оваа рамка. Тоа значи дека спогодбата со Бугарија ќе мораше да се прогласи за ништовна, null and void. Во меѓународното право, во меѓународните политички односи, во политичките науки е сосема легитимен и легален еден таков процес, во кој што, ако сакате вие да градите добрососедски односи, тоа е двострано, во двата правци е. Ако вие не ме почитувате, нема почит од оваа страна. Ако ние ве почитуваме, ќе мора задолжително и вие да не почитувате нас. Не можете да не оценувате, да ни наметнувате ваши влијание, да ни пишувате вие историја, вие да ми го водите во македонското општество. Не. Владата е таа што владее. Власт е луѓе. Владата мора да владее и да си го земе политичкиот суверенитет во свои раце на секоја точка на територијата во Македонија. Бескомпромисно ги има сите алатки на располагање. Има буџет, има институции, има механизми и инструменти. Нам тоа што не недостасува, ние велиме дека генералната цел и приоритет ни се, нели, Европската унија, прозападна држава сме и така натаму, но се губиме во делот на стратегиите и политиките како ние да дојдеме до остварување на таа цел. Со наведната глава, со свиена кичма видовме со претходната власт дека ништо не успеавме. Со достоинствен и стамен однос оваа влада очекувам дека ќе покаже малку поголема почит на меѓународна сцена, ќе бара поголема почит на меѓународна сцена, ќе покаже стамен и достоинствен став, ќе држи до своето, без разлика на сите закани, притисоци, условување, оценување и така натаму. И да прекине, нели, таа фама што се прави во јавноста, дека еве, поготово креирано од страна на нивниот коалиционен партнер, вреди или вленли, како и да се вика, дека тие веќе внатре се договориле дека во рок од 6 месеци ќе се извршат уставните мазански измени, а со тоа ВМРО ДПМН ќе се го погази зборот, нотарските изјави, сите ветувања и така натаму, и тоа ќе биде дефинитивен крај на таа партија на политичката сцена, и внимавајте, после тоа ќе има вртоглав пат на политичката сцена, затоа што толку очигледни лаги, толку очигледни измами за македонскиот народ од оние кои што сте ги сметале за свои, не се видени во изминативе 33 години и веќе, ако сте вие на ниво ништо различни од претходните социјалдемократски сојуз, тоа кажува дека црно-белата заблудова Македонија веќе го изживеа својот век и веќе ќе треба да се бараат нови политички опции, нови политички гарнитури кои што влеваат надеж, кои што имаат стаменит и достоинствен став за свој на својата во својата татковина. И мислам дека Македонија ќе мора да почне да се врти кон себе си. Може би ќе имаме еден мал вакуум во однос на проградирање кон Европска унија, но верувајте ми, за брз, краток временски период, веднаш после тоа, меѓународната заедница ќе почне да го менува својот став. Еве ви уште еден аргумент. Ципрас на таа последна конференција во Атина самиот кажа дека ако Македонија во тој период не прифатеше притисокот, ќе се свртеше кон Атина. И тогаш ние ќе моравме да го прифатиме името Македонија. Тоа е признание на тогашниот премиер на Грција. Тоа е оној став за кој што јас уште 2018-19 говорев, луѓе, не брзајте. Застанете, ретерирате, има време. Не брзајте. Со ова ништо нема да добиеме, напротив, ќе згаснеме македонската идеја во Македонија.
Одстапките, кога рековте за обврските и одстапките, внимателно ве слушав. Оно што може би ги налути соседите беше употребата, односно неупотребата и заклетвата што беше дадена во собранието од страна на председателката Силјановска Давкова, а потоа веќе на Генералното собрание во Њујорк на Обединените нации и слушнавме како го кажува нели, новото уставно име Република Северна Македонија. И сега тие одстапки, првично оно што ги налутени ли соседите, беше тоа е она иницијална каписла од која што почна многу повеќе нели да се појавуваат проблемите на површина, а сега еве што велите треба некоја одстапка, ова за како вид веќе на одстапка правиме. Ова сега веќе владата порачува дека и е подготвена да седне и да разговара со Софија, но од нивна страна па добиваме контраодговор дека тие веќе не сакаат, преговорите се завршени пред две години. Сега веќе топката ја префрлаат кон дека ние треба веќе да разговараме за проблем со Европската. Не, обраќањето на председателката Силјановска во Обединети нации со името Северна Македонија е длабоко понижување. За мене лично, еве како индивидуа, јас тврдам дека тоа е понижување за македонскиот народ. Знаете, со секое кажување на Северна, јас тврдам дека нема искрен македонец и од власта и од опозицијата, ако сакате, кој што не го реже нешто во срцето. Тоа очигледно кажува дека таа придавка е омразена кај македонскиот народ. Омразена е. Тоа значи дека никој пат нема да биде прифатена. Никогаш нема да биде прифатена. Јас сум го кажал тој во Америчка амбасада и во Сенатот во Америка сум зборувал, сум го кажал тоа, таа придавка никогаш нема да биде прифатена од македонскиот народ. Ние се чувствуваме загрозени некој друг да ве притиска, да ве оценува, да ви наметнува и така натаму по принципот на сила на меѓународен план. Да, реал политиката и тоа го налага, но внимавајте, знаете дека секој притисок раѓа отпор. Кај нас отпорот кај македонскиот народ се уште не е созреан или се уште тлее, надевајки се на еве ветувањето од ВМРО, ДПМН и така натаму, и сега се издишат таа надеж кај македонскиот народ, затоа што безброј лаги се на цената. Северна, и да не ја употребувате, името на оваа држава е Македонија. Каква год сакате република, ставете пак е таа Македонија. И горна да ставе пак ќе беше Македонија. Ова е Македонија. На меѓународен план, меѓу сите тие 193 држави во Обединетите нации, една е држава Македонија, нема друга. Оставете вие провинција, вие имате и градови во Америка кои што се викаат Македонија. Имате области кои што се викаат Македонија ни светов. Во Грција имате провинција Македонија. Тоа не смее да ви ограничи вам правото да викате вашата држава Македонија, зашто ова е Македонија. И од таа придавка се влечат сите останати идентитетски одредници. Сакале тоа албанска етничка заедница да го прифатат или не, државотворна е позицијата на македонскиот народ во Македонија. Ние сме биле на страната на Атлантската оска, на антифашистичката оска, ние сме биле во борба против фашизмот, ние 46-та се дефинираме во ФНР и Уставот, дека македонскиот народ е државотворен во Македонија, македонскиот јазик е државен јазик во Македонија. Не само официјален службен, ова е државен јазик, единствен за меѓународна употреба и така и ќе остане. Без разлика што некој може да си гаат екстремистички соништа за поинеку. Ова е таа позиција која што треба ВМРО ДПМН јасно да каже на своите коалицки партнери, сакале тие да прифатат или не. Секој пат имате ферет стратегија. Секој пат имате можност да повикате на нови избори, да одиме со национална платформа 81 плюс МП и да видиме дали македонскиот национален интерес нема да има 81 пратеник во собрани или не. Е тогаш да видиме дали ќе притиска Брисел или Вашингтон, тогаш ќе видиме дали Софија Атина ќе се силат, тогаш ќе видиме дали албанскиот екстремизам ќе се сили во Македонија. Ние можеме и обратно да поставиме работата, да се види дека навистина и мнозински и доминантен во државотворен капацитет е македонскиот народ во Македонија и ние не треба да се срамиме или да имаме комплекси на пониска вредност од тоа. Зошто да ја губиме таа перспектива? Зошто ние сакајки да им удоволиме на албанците да не се бунат, да не прават конфликти и така натаму, ние секојпат кидеме пониско на прагот на моралната грешка? Зошто? Немаме потреба ние од тоа. Македонија е првенец во однос на човековите права. Јас сум професор по меѓународно право за човекови права. Ние сме првенци во светски рамки. Албанската етничка заедница, ако сака Али Ахмети, Рама и сите останати албанци во регионот, нека се позанимаваат што се случува во Грција. И се случува класичен идентитетски геноцид. 2 милиони албанци живеат во Грција. Со раѓање добиват грчко име и презиме. Тоа е класичен геноцид идентитетски. Зошто Али Ахмети не крене глас против грците? Зошто Рама не крене глас против Грција?
Зошто тие заедно не фатат со екстремизми во однос на Грција, затоа што им се случува погром. Погром, 2 милиона албанци добиваат грчки имиња и презимиња. Во Македонија ги живат сите права. Сите човекови права. Идентитетски, јазични, какви год сакате, образовни, здравствени, секакви права ги имаат. Плафонот е далеку поминат во однос на сите можни човекови права од оној прв корпус, нели на она декларација на Обединетите нации, ако сакате, и на сите европски декларации и така натаму. Се што е норма, се што е механизам, се што е инструмент на меѓународен план, ние во Македонија го имаме исполнето пута два во однос на било какви човекови права, не само за албанската етничка заедница, него и за сите останати малцински етнички групи во Македонија. И ние сме лидери во тој дел. Никој не сме на нас да покаже прст или брса во око дека ние немаме доволно во уставот простор или во нашите закони и во односи простор за останатите малцинства, етнички заедници и така натаму. Не може ние да дозволуваме да им го направиме кејфот на албанските екстремисти, македонскиот народ да го сведуваме на етничка заедница. Не е точно. Македонскиот народ не е етничка заедница во Македонија. Македонскиот народ е македонски народ во Македонија. Тоа е политичка категорија која што нема мрдање, таа е бетонирана и во устав и во сите закони. Зошто бегаме ние од кованицата македонски народ? Зошто ние мора јавно да кажуваме народот на Македонија? Зошто? Па македонскиот народ е носител на државноста во Македонија. Ја не велам дека албанската етничка заедница исто така нема придонес во тој дел, нема отворен простор во тој дел, не е на масата, во влада ги има, министри имаат, водат институции, учесуваат во водењето на оваа држава. Така, припадноста, нели, во земјата во која што се живееме и сме родени, треба сите да подеднакво, нели, да си ја чувствуваме и морално, и човечки. Додека се уште сме на темава евроинтеграција, знам дека сега патот кон членство во ЕУ останува со пречки што се чувствува како неправда. Тоа го покажуваат, нели, непочитувањето на меѓународните договори. Меѓутоа, овој друг момент околу, додека сме на оваа тема, рековме дека утре Албанија, откако се одвои од пакетот со Македонија, ги почнува, нели, продолжуваат, односно да течат за неа предпристапните, ајде да ги кажам, договори, првата конференција и така натаму. Меѓутоа, моментот е, неодамна екс-премиерот Ковачевски рече, доколку Албанија влезе во ЕУ, може и таа да ни постави пречки. За какви пречки би станало збор? Какви пречки може да се очекуваат, еве, имајќи во предвид дека ние безмалку бевме во тој, на тој пат, и она што кажавте, и не сами од почеток рековме, ние бевме лидери во однос на тоа што све, како ги почнаме тие предпристапни преговори, што све имавме исполнето, е сега од она што ни остана како забелешка, барем во извештаите на меѓународната заедница нотирани последователно последните извештаи, дека имаме сериозен проблем со борбата со корупцијата, сериозен проблем во делот, нели, на судството, во делот на, ете, домашните задачи кои што мора да се исполнат и секако услов, нели, што дополнително ќе ни биде ставен во однос на овој евроинтегративен пат. Домашните задачи се прво нам ни се потребни. Апсолутно, да, меѓутоа тие се нотирани како проблем. Значи, еве, само да земам 2-3 сегмента во тој дел. Ние не можеме да отвориме нов економски циклус ако не ја таргетираме корупцијата во незината срш. И јас гледам дека дури ни оваа влада нема фокус или барем нема генерален приоритет да таргетира корупцијата во незината срш. Знаете ли каде е сршта на корупцијата? Па капиталните инвестиции, луѓе. Капиталните инвестиции. Премиерот, вице-премиерите, министрите, сите што имаат додир со грнето со мед, ќе си ги натопат раците во грнето со мед. Се додека владата ги троши капиталните инвестиции, се до тогаш ќе имате високо ниво на корупција во Македонија. Затоа нашата стратегија на Интегра беше со формирање на посебен македонски инвестициски фонд, приватно-јавно партнерство, каде што државата огромен дел, повеќе од 2/3 од капиталните инвестиции ќе ги насочи во тој фонд како 33% еквити удел, а 67% ќе ги отвори со меѓународен тендер и ќе дефинира една слободна финансиска зона на потекот Скопје, Охрид, Струмица, финансиски триаголник, каде што ќе ги покани приватните инвестициски еквити фондови од светов
кои што ќе добијат нулта стапка на доначување во таа зона под услов да земат удели, еквити удели во овој македонски инвестициски фонд. И тогаш ние со 2 милиарди отвараме еден нов економски циклус во Македонија, нов инвестициски циклус во Македонија. Значи, делот на субвенциите ќе оди во делот за микромали и средни предпријатија во овој еквити. Чи ние можеме со половина милиарда скоро, со се субвенциите, да направиме чудо, да донесеме отприлика нова милиарда од приватни инвестициски фондови. Во моментот во Америка се слободни 11 трилиони приватни инвестициски фондови. Тоа вие замислете едно лозје, вие само треба да берете гроздови. Пари има на меѓународната сцена колку сакате, не е банкарскиот сектор единствениот извор на капитал за да отворите нов инвестициски економски циклус во една држава. Приватните инвестициски фондови, моделот на приватно-јавно партнерство, нашиот либертаријански модел, нуди идеални сијасет можности да решиме инсолвентноста на крупните, малите, средни и микро бизниси во Македонија, да отвориме перспектива. Запамтете сега малку да се вратиме на основите, малку професорски. 4 се основни функции на една држава. 4. Надворешната безбедност, да ги штитите границите од надвор. 2. Внатрешната безбедност, мирно да спие нацијата. Значи, луѓето да бидат сигурни внатре во татковината. 3. Да се грижи државата за социјално ранливите категории. Од плодот во утробата на мајката до стари изнемоштени лица, сите измеѓу, нели што не може да се грижа самите за себе, инвалидизирани лица со посебни потреби, со хендикепи и така натаму. Значи, тоа е третиот сегмент. И четвртиот, државата со сите расположливи средства што истојат на располагање, со сите механизми и инструменти, со сите стратегии и политики, мора да биде генерална цел и приоритет да подметне рамо, да подаде рака, да го изнедри на сцена творечкиот потенцијал на секој индивидуа, од микро, мали, средни до крупниот капитал, бизниси. Значи, тоа се четирите основни функции на една држава. Како државата? Државата нема право да управува капитал. Државата нема право да биде инвеститор. Државата нема право да води јавни предпријатија. Луѓе, секаде имате корупција. Секаде имате корупција. Каде што пипците ги пуштила власта, таму имате корупција и тоа не може да го спречите. Па дури и на Западот го има тоа, само што има затворено многу критични точки. Системот не е порозен. Кајна, за да дојде до тој момент, треба да поминат уште 50 на 100 години. Затоа, овој дел, ова грне сомет, овој извор на корупција, мора да го изместиме од страна на државата. И тоа значи дека ние мора да направиме радикална економска реформа во Македонија. Такви мора да му се симне власта од плеките на народот. Каков прогресивен дано, какви бакрачи, какви глупости. Зошто тој што повеќе заработува, да повеќе да му земаш? Кај го има тоа на планетава Земја? Па тој што повеќе заработува, па тој храни повеќе работници. Тој дава повеќе социјални фондови, тој плаќа повеќе данок на државата. Зошто да му се товарите плюс? За да побегне надвор. За да побегне надвор. Немавајте, сега во Британија имаше една ситуација со тој прогресивен данок, сака дополнително да ги ограничат милионерите и милиардерите и така натаму. Веднаш излегува утре дента. Сите рекоа 70%, веднаш ќе напуштиме Британија. И ке бараме нова економска инвестициска дестинација. Капиталот е подвижен, денеска светот е отворен пазар. Немаме ние веќе државна економија, заборавете го, Кејнс помина. Не треба ни да се учи повеќе на економски факултет на универзитет. Нема, секое мешање на државата значи корупција. Секое мешање на државата во економија и бизнис значи тонење надолу. Ја не знам нашиве бизнисмени, па и крупниве бизниси во Македонија, зошто се уште се надеват на државата, на тендери, на... Немојте. Никој не добил џабе ништо од државата, запамтете, 10-то струко потоа го вратил. Затоа ние мора да одиме на слободен пазар, мора да се свртиме малку либертаријански да гледаме, мора да го отвориме пазарот едноставно и ова сега со ограничување на цените. Па срамото е тоа да се прави во трета декада на 21 век. Каде го има тоа вие да ограничувате маржа на бизнис? Каде го има вие тоа да плафонирате цени и така натаму? Па имате извореден механизам, полугата на понудата. Па ослободете ја понудата. Понудата на пазарот ќе реши дисторзијата на цените на пазарот. Само со зголемена понуда. Како? Па и со стимулирање на домашното производство, и со намалување на царини, даноци и давачки за увоз на она роба што е основна прехранбена и така натаму. Домашните земјоделски производители и тие треба да добијат простор на, нели, со зголемена понуда на пазарот. Че ние имаме начини како, има економијата, познава и други мерки, освен државна интервенција, државна интервенција, државна интервенција. И што покаже сега?
Еве во една населба, да речеме, имаше три колонијала, веднаш кога донесува мерката, за три дена два колонијала затвори, а еден остана. И тој се бори за една недела и тој ќе остане, и тие ќе останат без близко колонијали, за да можат основни нели прехрамени производи да си купуваат домакинствата. Значи, масовно се затвараат микробизнисите, луѓе, малите бизниси. Масовно се затвараат, а тие се 80% костур на економијата. Тие во 80% вработуваат луѓе. Ние тоа треба да го таргетираме, да го потикнеме, да го охрабриме, да расте во системот. Таму треба да бараме експресија на творешката енергија на секој индивидуал во држава, а не државна интервенција. Што може државата да направи? Ништо. Се удара како мува без глава од еден зид во друг зид. Еве и оваа влада. Нема визија, нема фокус. Нема фокус. Што видовте вие од економска реформа во овие 100 дена? Што видовме од економска реформа во овие 100 дена? Ништо освен неумешни, несмасни државни интервенционизми. Ништо друго не видовме ние. Дали се отвори некој нов бизнис? Дали потикнавме масовен процес на микро, мали и средни предпријатија отварање? Не. Дали видовме некое масовно нели прегрупирање во агробизнис секторот? Не. Дали видовме некоја нова странска инвестиција? Не. Тогаш таа основна функција на државата да биде подметнато рамо, подадена рака за микро, мали, средни и крупни бизниси не е остварена во првите 100 дена. Поутро да се познава денот. Првите 100 дена ви се слика, лика и прилика за наредните 4 години. Затоа треба, значи, похрабро, радикални резови треба, не само во економскиот систем, во политичкиот систем. Тие во првите 100 дена мора да го донесат законот за една изборна единица. Тоа е веќе во собрание. Ја не знам Павле Трајанов и Демократски сојуз што чекаат. Зошто не го стават на дневен ред во собрание? Тој веќе помина прво читање. Треба да го стават на второ читање, трето читање поминува за две недели, готово. Сите тоа е првата радикална реформа во политичкиот систем. Тоа е еден од базичните солбови на политичкиот систем. Ако вие не интервенирате таму каде што имате сериозни дисторзии 30 години и оспорени изборни резултати, процеси, кражби, таму треба вие директно да интервенирате веднаш во првите 100 дена, да покажете храброст и башка, тоа сте го ветиле во предизборната кампања. Башка Павле Трајанов и Демократски сојуз е во коалиција со власта за тоа. Тоа му беше услов, дека тој закон мора да влезе во второ читање во собрание. И што се чека сега? Се калкулира повторно? Повторно имате притисоци коалицијски вакви и онакви? Повторно имате калкулации кој да си фати подобра позиција пред наредни избори? Не се води така држава. Не се води така држава. Не се води. Победата е чиста само ако вие во еден чист изборен процес, легитимен и легално признаен од сите, легитимно неоспорен од никого, значи вие може да владеете, тогаш имате вие полна легитимитет за владеење и легалитет за владеењето. Се додека ви е оспорено, се додека ние знаеме дека ни краделе масовно гласови, се додека и други знаат дека им се крадени гласови. Се гласа за оспорена, партија, не за личност, оспорена волјата на народот, тогаш вие немате демократија. И со право си го носите пиететот на хибриден режим. И затоа Македонија тоне, затоа никој не ја почитува на регионален план. Затоа што ние прво сами себе не се почитуваме. Сами себе сме се навикнале да веднеме глава и да оставаме ветрот да не носи, нели како века на ветрот, кој како дојде така, ај така требало да биде. Не! Не! Така не треба да биде. А има начин како да биде поинаку и како Македонија брзо потезно да се преструи на патеките на прогрес и просперитет, независно од овој вакуум со Европската унија. Има начин како тоа да се направи. Така, оно што рековте, тоа што ни е дома, треба да го испорачаме и да го направиме дома, а потоа да очекуваме нели, и оние што се задачи за подобар евроинтегративен пат. Но тоа е нешто подолгорочно за што треба да мислиме, односно да работиме многу повеќе на тоа што граѓаните го бараат. Меѓу оние теми кои што се високо на политичката агенда и кои што, да речаме, условно ја зовреа политичката атмосфера, беше укинувањето на балансерот. И сега тука постојано нели од кога ја донесе одлуката Уставниот суд, имаме страф еден, виси еден страф или како да го наречеме, дали практично укинувањето на балансерот може да донесе политички дисбаланс. И она закана постојано дека нели ке ни се случат тензии, дека се подготвуваат протести, еве дуи не ја исклучува можноста нели за како ги рекоа, сите механизми се во опција. Внимавајте сега, прашањето за балансер е прашање кое што да речеме западни демократи одамна го надминали и го решиле.
Тоа е ефемерна, краткорочна мерка. Таа не може да трае долги години и да стане траен елемент во системот. Тоа е илузија. Во Америка во 60-тите години се внесе системот на позитивна, така наречена позитивна дискриминација на државните универзитети во Америка. Таму каде што црнците не можеа да влезат слободно, нели заради пониските квалификативни бодови, државата им отвараше еден, нели, вентил, еден канал за да може по, нели, помалку исполнет мери систем да влезат во системот, па лека полека да расте образовниот капацитет на црната популација во Америка. Но тоа не трае до ден денеска. Вие тој систем го внесувате за одреден период, еден изборен циклус, два изборни циклуса, и тука треба да застане, веќе треба да има вградени механизми во системот кои што понатаму меритот кај го прогредираат. Немате просперитетно општество ако немате мерит систем во образованието, првенствено ако сакате, и во секоја област на општественото живење. Мерит што значи? Систем на знаење, умење, вештини и лични квалификации за водење на одредена работа, дејност или било што. Па еве, јас сум сретнал во изминатиот период, еве, имам комуникации со медицинска вафела, па внимавајте, па грото албанската популација не сака да оди кај албански доктор. Тоа што ви кажува? Чесни случаци има албанци со умење, вештини, знаење и така натаму, и тие се почитувани и од македонците. Но генералната слика е дека албанецот не сака да се лечи кај лекар албанец. Зошто? Затоа што нивната перцепција е дека дипломите им се помалку квалитетни, дека универзитетот кој што ги издава тие дипломи е порозен, дека имате купени дипломи, дека имате дипломи добиени со врски, дипломи без знаење и така натаму. Значи, внимавајте, тука балансерот паѓа. Вие колку сакате можете да ставате лекари, ама ако албанецот не ви се лечи кај вашите, тогаш вашиот систем е порозен, вашиот систем е проблематичен сам по себе. Се додека не го изнесеме мери системот на површина, се додека знаењето не го ставиме на пиедесталот, од тука да произлезат умењето, вештините и искуството во одредена област, нема да прогредира ниту албанската етничка заедница во Македонија. 10 универзитети дадете и џабе ќе им биде се. 10 академии на науки дадете им џабе ќе им биде се. Науката подразбира знаење. Образованието подразбира умење, вештини, искуство, луѓе, не е играчка тоа. Во одредена област вие за да владеете суверено во областа треба да имате знаење. Тоа знаење се добива на универзитетите, секако и надвор од нив, но првенствено и основно се добива на универзитетите. Ако немате мерит систем на универзитет, вие немате ништо. Затоа медицинскиот факултет Скопје е силен. Затоа што уште држат до мерит системот, иако и таму има обиди за поразност. Затоа образованието мора да го изнесеме на пиедестал. Тоа е една од компонентите за просперитет заедно со здравството и нели ова што го велиме ние инвестицијскиот, економскиот циклус и дел. Тоа се трите основни базични столба за просперитетот на една нација. Индексот за човековиот развој на Обединетите нации или индексот за просперитет што ние го велиме е базиран на овие три основни елементи. Значи, економскиот статус на една држава, на една нација, мерено првенствено преку бруто домашниот производ, односно вкупно додадената, создадена, ново создадена вредност во текот на една држава, произведени производи, услуги и така натаму, образованието, мерено по писменост над 15 години возраст, и здравството, мерено по старосната граница на смртност. 72 и 76 чинаме старосната граница на смртност мажи и жени во Македонија, што е едно од најниските граници, тоа значи вие имате слабо здравство во Македонија. Ви имате слаб квалитет на живот во Македонија. Луѓето стресно живеат, лошо се хранат. И оттука вие имате ниска граница на смртност во Јапонија, отиде над 86, па и до 90 години таа граница. Че имате нации и држави што се грижат за својата популација. Тоа е оној трет столб што реков дека е основниот елемент, функција на една држава да работи на вашиот квалитет на животот. И второ, да работи на вашето лично богатство, ти немате богата држава ако не сте вие богати. Богатството на една држава доаѓа од богатството на индивидуите, од богатството на нацијата. Тоа се прелева ваму. Вие не можете да бидете богата држава, а постојано му се товарите на народот. Со високи даноци, со високи давачки, со инспекции, со казни, со затварања, со покажување прсо, се еѓа страв, трепет, ужаси. Нека наслушам еден пратеник во собрание. Вели, каква е оваа држава, никој не ви се плаши, мајката.
не е државата да се плаши народот од неа. Народот со општествен договор е формила државата да му служи нему. Државата треба се плаши од народот, а не обратно. И секако граѓаните да сакаат и почитуваат, но на што рековте да живеат сигурен живот. И квалитетен живот. Исполнен така, живот, да се срекни и задоволни од постигнатото со живот. Тоа треба државата да го цели како таргет, тоа треба да биде највисок генерален приоритет во една држава, за една влада. Новиот закон за правична застапеност што велат еве се крои за брзо време, ќе има некои јавни дебати, еве треба почнат консултациите, ете да кажам за тој нов закон, би го решил ли тоа? Тоа е претурање од шупло во празно, луѓе. Тој процес е веќе завршен. Имате вие министерства и државни институции. Ако одите по сирова бројка, имате албанци над 62% во институции. Што сега треба македонците да станат да бараат балансер? Вие внимавајте, имате класична дисторзија во политичкиот систем со тој баден тем. Каде затоа контролниот механизам? Сепак и тој балансер треба да има контролни механизам. Нешто тука затаило ако се такви бројките. Внимавајте, они ја гледаат сировата бројка, не го гледаат квалитетот. Затоа падна квалитетот на институциите, затоа падна квалитетот на услугите во Македонија и во здравството, и во образованието, и готово во секоја област на општественото живење. Немате ли мерит систем, сировата бројка нема да ви даде квалитет. Луѓе и за секој еден е подобро, не само за албанската етничка заедница, а ако се оди на знаење, ако се оди на овој мерит систем. Затоа и овој закон за правиша застапеност буквално има за цел да го премости балансерот и да им го обели образот на овие коалициони партнери, албанската етничка заедница, Деме Кеви и ние нешто успеавме, го напредивме балансерот во закон. Не, закон каде што вие имате нотарски заверена изјава за етничка припадност како услов да влезете на работно место е пропаднат закон од старт. Подобро не го ни ставајте на собранијска седница, затоа што после 5 години една здрава македонска власт ќе го укине тоа. Значи едноставно ништо нема да постигне како што и до овој момент ништо не е постигнато. Ниту и унапреден квалитетот на услугите кои што го даваат одредени државни институции кон граѓаните, ниту нешто е подобрено во тој сегмент, едноставно не се исполни целта на своето постоење, иако фигуративно бројчано да тие ја достигнале таа цел и така натаму. Но тоа не значи дека квалитетот е подобрен. Инсајдерски информации од моите поранешни колеги во државната администрација кажува дека квалитетот на материјалите на комисии на седници е драстично паднат. Драстично паднат последниве 10 години во Македонија. Затоа што немате учен кадар кој што влегол кадар кој што лепал плакати, се додворил на некој од првенците во политичките партии кои што се на власт, одработил нешто за некого и така натаму, и се по таа линија влегуваат апсолутно неуки. Неуки во државната администрација. И нормално резултат на тоа ќе бидат слаб квалитет на материјали, од тука ќе биде слаб квалитет на заклучоци на владените седници, избраните функционери кои што партиите ги внесуваат во системот, доаѓаат исто така, не велам сите, им честни исклучоци, но повеќето, голем дел, јас во моето 15-годишно искуство сум сретнал страшно незнаење и неукост кај избраните функционери, не само кај тие новите што дошле по балансерот. Значи, сакаме ли ние квалитетен систем, сакаме ли ние квалитетна државна администрација, таа мора да е мала и мора да е добро одбрана. Знаете, како во една кошничка, добрите плодови, оти тоа е влада. Таму се владее. И таму треба да бидат луѓе кои што знаат и умеат како нели се создават основите и условите на едно владење во една држава. И тука нема играње со таа работа. Владата треба да биде пример како треба квалитетот да доминира за да сите останати области образование и здравство ја следат. Поинаку не се може. Така, врвен приоритет да биде квалитетот и знаењето. Апсолутно. Така и во новинарството, нели? Апсолутно. Во секоја област, во секој сегмент, тоа треба да биде навистина врвен приоритет, за да имаме, нели, подобар резултат, по квалитетни услуги и подобар живот за сите граѓани. Ви благодарам многу за издвоеното време што бевте гостин во Студио 10. Благодарам и вам. Почитувани, правиме кратка пауза и се враќаме повторно во студиото.